и добро дојдовте на пресконференцијата на театарската група Адоболс. На 31 март во Центарот за култура Илјата се смогу отетува ќе се случи нешто што досега не се случи. Тоа е изведба на текст од Горан Стефановски, односто се работи за неговата драма Кај-фај. Драма која и воопшто многу редко по Македонија е играна, затоа што носи многу специфики само по себе. Театарската група Адоболс е оваа која стои пред вас. Името на театарската група Адоболс е од нов датум, зашто тоа е скорешно име. Меѓутоа, членовите на театарската група Адоболс се од стара театарска промененција, односно со прилично долг театарски бекграунд. Сите досега настапувале на, да употребам често употребано клише, на даските што живот значат, но во различни театарски групи, најчесто во рамките на Центарот за култура и етнички смог, овој пат сме се решили да формираме театарска група со необично име Адоболс, а тоа е игра на графеми, на букви. Адоболс е всушност слобода. Инаку да стапуваме под капата на Сдруженијето за Центар за развој и напредување на јавниот живот, ТЕТОВО. И овде пред вас стои, уште да кажам, скоро целата театарска група Адоболс со некои членови кои од оправдани причини не се овде. Зошто токму Горан Стефановски? Зошто токму Кај-фај? Јас како се подпишувам како режисер на овој театарски проект, од причина што долго време живеам со текстовите на Горан Стефановски и сметам дека конечно дојде време и театарската публика во Тетово, се надавам пошироко, да биде сведок на оно што значи Кај-фај или висока верност. Ова театарска представа која треба да ја изведуваме на 31 март, значи во сабота, во 20 часот, е подготвувана прилично време, месеци наназад. Дали сме успеале да го доловиме текстот на Горан Стефановски? Дали ќе успееме да ја пренесеме магијата, огромната вредност на текстовите од Горан Стефановски, особено на Кај-фај, ќе покаже 31 март, односно премиерата. Ќе решам уште еднаш, ние сме аматери, но работиме со огромна любов. Аматеризам е само збор кој семантички значи любов кон театарот. И мислам дека, односно јас како режисер можам да се пофалам, можам да се гордеам со моите театарски соборци во наводници, за тоа што долго време искрено се трудиме да пренесеме дело од театарската магија која е претошена во ова дело на театарските штици и се разбер пред тетовската публика. Овде околу мене се стари театарски волци, кои сигурно имаат нешто да кажат повеќе за себе. Јас уште не се потенцирам дека сум горд што толку долго време работам со овие луѓе, кои овозможија да пренесам дел од оно што долго време биле во мене, а тоа е севременијето на текстовите на Горан Стефановски, кои биле актуелни, се актуелни и ќе бидат актуелни секогаш и за вечни векови.